Екипи на јавното комунално предпријатие со лидер на Здвовиница спроведува дезинфекција на детските реквизити, клупите, патеките во градскиот парк, како и на локациите кои се збирни места на пензионерите и младите во попладневните и вечерните часови. Се дезинфицираше и градскиот стадион, а после секој погреб се дезинфицира и градската капела. Од јавното предпријатие најавуваат нова помасовна дезинфекција во попладневните часови по завршувањето на пазарот. Сите овие мерки се во насока на превенција од ширење на коронавирусот, а се во согласност со препораките на владата и насоките од состанокот на кризниот штаб. Инаку, како и во Кочани, така и во Виница, граѓаните се трудат да ги почитуваат мерките за заштита од коронавирусот. Употреба на маски и ракавици при работа и излегување од дома, држење растојание и без поздрав. На пазарот во Виница се испочитуваа донесените мерки за одалеченост на тезгите и за продажба само на земјоделски производи. Инспекцијските служби рано утринава го воспоставија необходниот ред за одржување на пазарниот ден, но сепак, генерално, фреквенцијата на луѓе беше сведена на минимум. Главните улици се речиси празни, забележителна е гужвата само пред маркетите каде се чека редици за пазарење. Во Виница 14 лица се во домашна изолација, кои претходно се имаат уредно пријавено во полициската станица.